Известувачот на Европскиот парламент, европратеникот Иво Вајгл, рекол дека никогаш не изјавил ништо лично против претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, ниту пак дека дал изјава која се однесува на него. Реакцијата на Вајгл доаѓа откако вчера турската информативна агенција Анадолија цитираше изјава во која се вели дека наводно Груевски му рекол на Вајгл дека ќе оди до крај само за да не оди в затвор. Тоа што е најкарактеристично е изјавата што ни ја даде Никола Груевски, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, кој рече дека ќе оди до крај бидејќи не сака да оди в затвор. Денеска на прашање од Државната информативна агенција МИА, Вајгл изјави дека никогаш не персонифицира одговорност и не се плетка во македонската политика со прозивки на некои имиња и луѓе. Јас не знам да ја редуцирам вината на некое одредено име, јас не зборував за тоа. Јас зборував за тоа што и претходно го кажав за интернет порталот Нова ТВ. А се разбира тоа е дека Македонија мора да ја доживее својата катарза на сопствена политика. Денеска и од ВМРО-ДПМНЕ побара од европратеникот да се огради од таквата изјава дадена за турската информативна агенција. Во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ се негира дека Груевски дал таква изјава на средбата со Јоханес Хан и тројцата пратеници Вајгл, Кукан и Флекенштајн. Од оваа партија велат дека со ваквите дезинформации се додава масло на огнот во состојба на политичка криза. И од СДСМ денеска ја коментира изјавата на Вајгл и реакцијата од ВМРО-ДПМНЕ, велејќи дека владее страв во редовите на оваа партија. Македонската јавност беше сведок на изјава што деновиве, вчера заправо ја слушнавме од еден пратеник од Европскиот парламент, кој што заедно со еврокомесарот Хан беше присутен во Македонија и кој што кажа дека во средбата со Груевски, Груевски кажал дека ќе оди до крај, затоа што не сака да оди во затвор. Значи, тоа зборува за нивниот страв дека ќе бидат соочени со казната која што следува за криминалите што ги направиле во 10-годишното владеење. Инаку Вајгл беше во делегацијата на ЕУ, каде на чело на Европската комисија за проширување беше Јоханес Хан, кој се обиде заедно со лидерите на политичките партии да најдат решение за излез од кризата во Македонија.